Културата во свеста на човекот се манифестира како единство на светот и човекот. Со културата кај човекот доаѓа до издигање од дивјакот во себе и од природата. Јазикот, уметноста, религијата, науката се само различни фази во процесот на културата. Во процесот на културата, човекот открива нова моќ да гради свој сопствен идеален свет. Културата претставува највисок израз на човековото творештво. Од аспект на философијата, културата претставува реалистички и идеалистички пристап кон нештата. Реалистичкиот пристап кон културата се состои во смисла на стекнати навики, актуелни теми и така натаму. Идеалистичкиот пристап кон културата претставува збир на идеи во разумот на творецот што ги изразува во своето творење. Заедничка основа на културата е трудот и творештвото. Таа е творба на човекот, резултат на творечка идејност на поединецот. Уметноста е израз на автентична култура на луѓето, извор на оригиналноста, креативноста на луѓето. Неопходно е уметникот да има креативна и критичка свест со која ја надополнува и продлабочува стварноста. Развојот на цивилизацијата е условен од развојот на културата. Терминот цивилизација потекнува од латинскиот збор civis, што значи слободен граѓанин.